Финишира постапката за изградба на браната Пишица, истакна министерот за земјоделство Љупчо Николовски. Во наредните две недели ќе означиме и завршување на постапката, односно за надградбата и реконструкцијата на браната Пишица во овој регион, во Пробиштип, која што е особено исто така значена во делот на водоснабдувањето за целиот регион и за оризовите полиња. Акумулацијата е изградена во средината на 20-тиот век со вкупен капацитет од 750.000 метри кубни, беше во функција се до 2013 година, кога земјениот насип попушти. Оттогаш до сега имаше неколку најави за нејзина санација, дури и се отпочна со градежни работи, но во 2016 истите беа стопирани. Според проектот, браната Пишица треба да биде изградена од бетон со капацитет од 800.000 метри кубни вода. Истата е наменета за обезбедување дополнителни количини вода за наводнување на Пишица, Жиѓанци, Гајранци и Крупишко поле.